Европската комисија го пофали усогласувањето на Македонија со надворешната политика на Унијата, но во новиот извештај за напредокот на земјава предупреди дека преговорите остануваат блокирани сѐ додека не се спроведат уставните измени. Попладнево и евроамбасадорот во земјава Михалис Рокас го презентираше извештајот во Собранието. Таму е Михајло Видемлиски. Михајло, имаше ли некакви пораки? Бубе, засега нема никакви пораки овде од Собранието со оглед на тоа што негде околу 17 часот овде во Законодавниот дом пристигна евроамбасадорот Михалис Рокас, му го врачи извештајот за напредокот на Македонија на собранискиот спикер Африм Гаши и на затворена седница тој го презентира извештајот во присуство на претставници на парламентарните партии и дел од координаторите на пратеничките групи. Овде освен Африм Гаши присутни се и Марија Петрушевска од ВМРО-ДПМНЕ, Оливер Спасовски и Јован Митревски од СДСМ, Бобан Карапејовски од Знамот, вреди овде Беким Ќоку, но и Африм Гаши, како што кажав, собранискиот спикер. На затворена седница тој им го презентира извештајот за напредокот на земјава, кој што попладнево го објави Европската комисија. Во него, како што знаеме, досега е пофалена Македонија за тоа што е усогласена со надворешната и безбедносна политика со Европската унија, но има забелешки околу неспроведувањето на уставните измени, обврските кои што беа преземени од 2022 година. Секако забелешки има и во однос на корупцијата и за судството, додека еврокомесарката за проширување Марта Кос во Брисел, презентирајќи делови од извештајот, рече дека земјава не направила решителни чекори за напредок. Што сѐ е нотирано во извештајот, кои се побитните моменти, во продолжение од прилогот на колегата Гоце Герасимовски. Пофалби за целосното усогласување на Македонија со надворешната и безбедносна политика на Европската унија, но и потсетување на незавршените обврски во однос на уставните измени. Ова вклучително и потребата од напредок во владеењето на правото се клучните наоди од извештајот на Европската комисија за напредокот на земјава објавен попладнево, сублимирајќи ги извештаите за земјите кандидатки во седиштето на Европската комисија. Еврокомесарката Марта Кос оценката за Македонија ја срочи во една реченица. No real progress was observed in the last year for North Macedonia, Bosnia and Herzegovina and Kosovo, and the reasons are different. Претходно пред Комитетот за надворешни работи во Европскиот парламент, таа рече дека земјава не направила решителни чекори за напредок, потенцирајќи ги токму уставните измени. North Macedonia, as I have said, kept full alignment with the CFSP, and the technical work on the roadmaps and the action plan linked to Cluster 1 continued, but the country has not taken decisive steps to advance in the accession negotiations process over the last year. It has to amend the constitution according to the Council conclusions from 2022 to advance on its EU path. Во извештајот се посочува и дека властите продолжиле да работат на реформските патокази во областите на владеење на правото, јавната администрација и демократските институции, како и на акцискиот план за заштита на малцинствата. Но повторно се нагласува потребата од натамошен напредок во сферата на судството и борбата со корупцијата, каде, како што се наведува, нема никаков напредок. Во контекст на корупцијата се наведува и трагедијата во Кочани. Корупцијата останува распространета во многу области и е прашање што предизвикува сериозна загриженост. Трагедијата од 16 март 2025 во Кочани, за време на која во пожар изгоре клуб, откри трајни системски предизвици во врска со спроведувањето на антикорупциските мерки. Превентивните мерки и ефикасното потиснување на корупцијата треба да се подобрат. Целокупната независност и финансиска автономија на судството е поткопана од мешањето и притисокот од другите државни гранки, вклучително и од обидите на парламентот да изврши притисок врз членовите на Судскиот совет да поднесат оставка, како и ограничените доделени финансиски ресурси. Недостатокот на персонал во судството е загрижувачки, бидејќи влијае на квалитетот и ефикасноста на правосудниот систем. Во однос на другите кандидатки за членство, Кос како лидер ја издвои Црна Гора, а за Албанија, Украина и Молдавија рече дека постигнале значителен напредок. Така е, Бубе, со оглед на тоа што овде во собранието досега немаше никаква најава за било каква изјава од присутните на затворената седница кај Гаши, на која што Рокас го презентира извештајот за напредокот на Македонија, сѐ поизвесно е дека коментарите на парламентарните партии, на координаторите на пратеничките групи, ќе ги имаме во текот на утрешниот ден. Студио. Ти благодарам, Михајло Видемлиски, во живо од собранието, каде евроамбасадорот Рокас го презентираше извештајот за напредокот на Македонија.